Тате, текна ми, ќе забравеше. Кажав на мамо дека ќе ме водиш со тебе и она вика, цитирам: „Многу убаво. Свети Валентајн, ден на заљубени, место мене да ме води со него, он тебе ќе те води.“ Бобане, какав Свети Валентајн, какав ден на заљубени? Денеска е, бе, Свети Трифун, бе, заштитник на лозови насади и на љубители на по некој чашку. Јас сам направија список, ти има да идеш со мене. По список идем. Ќе терамо сѐ по список. Него како? Прво е бране. Има 200 гиџе. На шпалир су му. Ќе закроимо, ќе благосилјамо, ќе му земемо три илјадарке, да му роди до година поубаво гројзе. А за мене, тате? Доста, немој да ме буниш. Друг на список е Ставре. Он има старо лојзе. Негде околу 100 прута само. И на njega ќе му земемо три илјадарке. Е, па многу има за наведнување доле тие да се сече. Па ја, бе, тате, што ќе работам? Како што ќе работиш? Па ќе држиш алат? Па, тате, бе, нема да колјамо свињу, какав алат? Како, бе, какав алат? Маказе за кроење. И маказе за кастрење или калемење, како сакаш. Па овие нови, бе, тате, неотпакувани, еј! Но, нови, нормално. И немој да отвараш. Остави. Значи, овакој. Ќе кроимо со стар алат. А овие купени нови што су, ќе му ги вратимо на продавача и ќе ни врати пари. Абе, тате, ти си ми голем мајмун, бе! Бобане, не сам мајмун, него лисица, а тој не е исто. Значи, после, идемо по двоица што има по две лознице у двор. На ним ќе ги земамо по четири илјадарки. Па тоа е многу скупо, бе, тате! Скупо? Па они не тражи врод од лојзе, бе, Бобане. Они га работи тој да се пофали пред комшие. Чалам е тој, е па чалам се плаќа. Абе, тате, абе, а овие големи за што су, бе, тате? А, гледај, спушти тие маказе доле. После имамо на ред два овоштарника. У тие два овоштарника ќе закроимо, засечемо, ќе закалемимо по некое дрвце, кад завршимо, зимаш ти овој нов алат, враќаш у продавницу да ти врати продавач паре, а ја ќе се качам куде комшику Ружу. Ти, тате, ќе го калемиш ли? Бобане, што тропаш глупости, бе? Ајде, мрш надолу, искачи. Оставите.